На 10 мај 1989 година, битолскиот планинар Димитар Илиевски Мурато стана првиот македонец што го освои највисокиот врв во светот, Монт Еверест. Се искачи на денешен ден, пред точно 34 години, пошто не успеа да се врати во базниот логор и за секогаш остана таму. Искачувањето до врвот траело околу 15 часа во услови на длабок снег. На врвот, Диме и Стипе се задржале околу 1 час. На симнување од врвот, Диме останал најверојатно на височина од 8200 метри. Македонската јавност никогаш нема да го заборави разговорот меѓу Димитар Илиевски Мурато и членовите на македонската алпинистичка хималајска експедиција, што го водеа тој ден на Хималаите. Здраво, Диме, како си, Диме, кажи? Ете уго. Браво, Диме. Сите сме горди за тебе, Диме. Не можеме да зборуваме, ото сме среќни, прием. Име која ќе се враќате надолу, ја овите се почесто отисне на овој загрижени, ќе не земја, ама цело време ќе ме пратиме, цело време на прием ќе видиме овде, од сите камповите кај нас, сите прославаме вашето докачување, први ова сезона на Еверест, прием! Есента 2005 година во организација на Комитетот на експедицијата и Македонската алпинистичка асоциација под базниот камп на Еверест е изграден споменик во чест на Димитар Илиевски. Димитар Илиевски е еден од најголемите алпинисти во историјата на македонскиот алпинизам и спортот воопшто. Се одликувал со фрапантна љубов кон планините и непоколеблива амбиција за соочување со најтешките предизвици. Во својата богата алпинистичка кариера се има искачено на повеќе планински врвови. Во негова чест на Пелистер подигнато е спомен обележје. Посмртно ја има добиено наградата медал за заслуги за Македонија, а е одликуван и со други признанија. Македонските планинари, организирани од планинарскиот спортски клуб Пелистер, и годинава масовно ќе учествуваат на планинарскиот марш, кој ќе се одржи в сабота на 13 мај на Пелистер. Маршот се одржува по 34 пат.